на дресовите, да ви кажам, значи, може да се провери слободно, ние првите два циклуси дејствувавме, значи, идеше со МКД само знак, меѓутоа и двата циклуса имавме генерална опомена, значи, од ФИБА дека тоа треба да биде последен, дека нема да толерираат повеќе. Затоа бевме приморени нова гарнитура, значи, по правилата на ФИБА, и ФИБА налага името на селекцијата, целосниот назив, значи, да биде, да стои напред. Значи, не е тоа нити ставено, нити направено, нити испровоцирано, нити со било каква политичка конотација, као што требаше и сакаше да се спомнува. Тоа е првиот дел. И вториот дел околу промени целокупниот тој назив, само чисто сакам да ви кажам дека тоа беше на самото, како дневен ред и точка ставено на самото собрание. Тоа на собрание може да се смени, на првото изборното, кога ние веќе доаѓавме, нели, наложено од Олимпискиот комитет, односно предложено, така што да знаете дека ние уште на самото преддоаѓање беше тоа ставено на дневен ред на собранието, не е сменето од кога сме дошле или нешто понавака, и плюс сето ова што треба на дресовите, слободно може да проверите, значи, за строгите правила на ФИБА, да видите дека е тоа така и тоа е морална, односно мора да се носи на дресот, тоа се едно од правилата што е. Така да би сакал само чисто ван да скренам, гледам од разговорите, значи, да не навлегуваме во некои политички конотации, него да ги продолжуваме во спортските, бидејќи тие политички како ни се наложува, односно строги по правилата, така ние сме приморани да ги почитуваме.